Hrčacite se mali cicači koji pripagijat na semejstvoto na glodari. Како глувците, верверичките, дабарите и другите глодари, тие имаат големи предни заби кои ги користат за глодање и грицкање. Хрчаците се меѓу редките животни родени со развиени заби. Во дивината, хрчаците живеат во суви области во Централна Европа, Блискиот Исток и Азија. За засолниште, хрчаците копаат јами или подземни тунелни системи. Тие ги користат овие јами за спиење и за складирање на храна. Денес, многу луѓе во секој дел од светот чуваат хрчаци како домашни миленици. Најчестиот вид или тип на хрчак кој се чува како домашно милениче е златниот хрчак. Златните хрчаци првично потекнуваат од Сирија. Хрчаците имаат дебело тело и кратка опашка. Златните хрчаци имаат жолтеникаво или црвеникаво кафеаво крзно и бели стомаци. Другите видови на хрчаци имаат сиво или црно крзно. Повеќето возрастни хрчаци тежат околу 150 грама. Имаат слаб вид, но имаат добри сетила за мирис и слух. Хрчаците имаат големи торбички во бразите во кои што носат храна. Хрчаците се ноќни животни, односно активни најглавно ноќе. Тие спијат во текот на денот. Хрчаците јадат речиси се, особено семиња и житарки. Повеќето хрчаци живеат околу 3 години. Тие почнуваат да раѓаат бебиња на околу 2 месеци. Женките хрчаци може да имаат ново легло бебиња секој месец. Едно легло може да има од 1 до 13 бебиња.